По целосната реконструкција денеска беше асфалтирана улицата Широк дол во Штип, со што таа е со потполно нова слика. Опфаќајќи ги површините пред стамбените згради и една површина за паркирање на возилата на жителите од стамбените згради, површина која што заради други околности не беше опфатена во првично предвидениот проект, но имајќи во предвид дека е користена и дека овде има неколку стамбени згради, веќе се финализираат со денешниот ден активностите за завршување на предвидените активности на улица Широк дол, асфалтирање. По Широк дол, градежниот план ги опфаќа улиците Пиринска и булеварот Партизанска. Во следните денови фокусот ќе биде ставен на улица Пиринска, на која што во изминатиот месец се работеше на промена на подземната инфраструктура, заради опфаќањето на тротоарските површини и заради опфаќањето на неколку краци од самата улица Пиринска, имавме одреден застој, во име на тоа се извинувам на жителите од улица Пиринска, но очекувам кон крајот на оваа недела да се засили динамиката и да и оваа улица биде завршена согласно она кое што го предвидуваме. Паралелно на изведбата на улица Пиринска, фокусот ќе биде ставен на булеварот Партизанска, кој што исто така на делот каде што имавме одреден застој, ќе биде со позасилена динамика во делот на изградбата.